Шествалентни вакцини за новороденчиња и доенчиња нема ниту во една поликлиника во Скопје. Загрижени родители до редакцијата на Алфа се пожалија дека подолг период не можат да ги вакцинираат своите деца, иако тие имаат наполнето 6 месеци. Велат неколку пати биле вратени од вакциналните служби, бидејќи вакцини немало, а немало ниту информација кога ќе стигнат. Од Здравствен дом Скопје, кој ги менаџира поликлиниките, за Алфа велат дека набавката за вакцини ја прави Министерството за здравство и дека до нив пристигнуваат вакцините кои тие потоа ги распределуваат низ здравствените домови. Од Министерството пак ни одговорија: Тригодишната набавка на вакцини за континуирана имунизација е завршена и очекуваме вакцините да се испорачаат во најкраток можен рок. Се јавивме и во останатите градови дали се соочуваат со истиот проблем. Од Битолскиот здравствен дом велат дека вакцините се чекаат да бидат дистрибуирани овие денови. Шествалентни вакцини нема ниту во Велес, ниту пак во Прилеп. Пред месец дена се обратив преку мејл, не добив, значи, никаков одговор до денеска, меѓутоа, факт е дека нема. Колку време чекате? Па, неколку месеци сигурно наназад проблеми. Последната информација пред месец дена, уствари не беше никаква информација. Не беше тоа информација, не знае, не беа информирани што ќе се случи. Пред недела дена пак се обративме, наводно имало тендер распишано, меѓутоа не може да кажа пак со сигурност кога тоа би се завршило со вакцини. Инаку овие вакцини им се даваат на дечиња до 6-месечна возраст против полио болест, кој предизвикува детска парализа, хепатитис Б, болест на црниот дроб или познато како жолтица, дифтерија, тетанус и голема кашлица.